Младо момче студент на возраст од 21 година е новиот регистриран случај на ХИВ позитивен во Виница. Заболениот тестовите ги направил во Скопје, од Центарот за јавно здравје засега не го откриваат начинот на инфицирање. Ова е трет случај на ХИВ позитивен во Виница од 91 година наваму. Инаку, според официјалните податоци од Институтот за јавно здравје на Република Македонија, во текот на месец мај 2017 пријавени се три нови случаи на ХИВ СИДА, сите од машки пол на возраст од 20 до 39 години од Скопје и Тетово. Согласно евиденцијата на пријавените случаи, кумулативниот број на лица заболени со СИДА од 87 до 2017 е 336, при што болни од СИДА се 181, 155 се ХИВ позитивни, 83 се починати и 253 лица живеат со ХИВ СИДА. Во однос на другите сексуално преносливи инфекции, во текот на мај се пријавени 11 случаи на инфекции предизвикани од хламидија и еден случај на гонореја од битола. Од епидемиолошката служба во Виница забележуваат дека многу мал број на млади лица прават тестови и апелираат за навремени превентивни проверки кои се вршат дискретно и со шифра во сите општински центри за јавно здравје.